посакувам здравје и му посакувам успех во понатамошните негови активности. Кога ќе продолжи седницата на комисијата? Па тоа треба да го прашате заменикот на претседателот. Сепак. Очекувате ли други пратеници кои што во изминатиот период беа посочени за некаква инволвираност во непотизам или некако друг вид на афери и скандали, да го следат примерот на пратеникот Благоевски, да се повлечат од функцијата? Вчера го најавив проектот за ветинг за сите функционери, за сите тие што обавуваат јавна служба, и се надевам дека сите ние ќе ги почитуваме сите институции на државата и откако ќе поминат низ сите филтри на институциите, било какви сомневања, секако дека е во одговорноста на секој од пратениците, министрите, градоначалниците, директорите или било кој друг јавен службеник да постапат свествено. Дали ако постои овој ветинг ќе се испитуваат сите, а дали постои, дали стои непотизам или процесуални интереси, кај министрите и кај пратениците, очекувате ли некои пратеници и министри кои се кадри на ДУИ да се поднесат оставка? Очекувам првенствено институциите на државата да се произнесат и да донесат одлука, било каква да е таа одлуката, и очекувам дека сите наши челници, значи наши претставници, ќе дејствуваат следствено на одлуките.